Прва тема со гостинка во студиото 3 на македонската телевизија. Цените во услови на економска криза достигнуваат висина која ретко која потрошувачка кошничка може да си ја дозволи. Голем дел од трговците според сведочењата на граѓаните ја користат ситуацијата за манипулација со цените и дополнителна голема заработка. Какво е искуството? Имаме ли нефер трговска практика и што велат од организацијата на потрошувачи, како да се заштитиме на меѓународниот ден на заштита на потрошувачите? Зборуваме со председателката на организацијата на потрошувачи Маријана Лончар-Велкова. Добро утро и добре ни дојдовте. Трговците се, ќе започнеме од она што е најактуелно изминатиот период. Трговците се бунтуваат за замрзнатите цени последно на млечните производи и тестенините. Граѓаните едва крпат крај со крај, живееме актуелна економска криза. Какво е искуството со замрзнатите цени во организацијата на потрошувачи изминатиот период? Има ли реакции? Постојано имаме реакции за цените дека се високи, особено во поглед на тоа дека се револтирани кога имате една цена на продажба, друга цена на каса. Меѓутоа, она што сакам да го истакнеме дека ние како организација апелиравме уште кога беа изборите, нели, локалните избори, да се плафонираат цените, односно да се ограничат цените на основните прехранбени производи. Тоа беше исто така и во другите земји во околината и тогаш навистина тоа се стори до месец март, потоа се тргна кон маржите и едноставно тие не покажа таков резултат како што очекуваа граѓаните. Она што ние го направиме се на една пресконференција на 22 април, така, ние повикавме исто така владата да ги ограничи повторно цените на основните прехранбени производи. Се почна малце со лебот, малце се дигна, нели, паника околу лебот од страна на производителите и слично. Се знае тоа дека така ќе биде. Ние тоа и го предвидовме на таа пресконференција и сметам дека сега како што е ситуацијата треба да издржат до крај, односно да ги поттикнат и другите цени, затоа што граѓаните на вистина едва, како што кажавте, излегуваат крај на крај. Со плаќање на трошоци на енергија, тие намалуваат и храна. Секојдневно слушаме како граѓаните намалуваат купувањето на одредени прехранбени производи кои ги преферирале или ги сакале или едноставно биле секојдневно во нивниот дом. Многу често граѓаните изминатава година, особено од кога почна кризата, се жалат дека трговците заработуваат на нив и се жалат на нефер трговски практики. Оно што ме интересира, да речеме според пријавите или искуството кое што го имате изминатава година, кој повеќе нефер тргува? Големите маркети, ланци или пак малите трговци? Па тешко е да се одговори прашањето, секаде ги има тие можности, нели, на крај крајва нивната основна цел за формирање, за конституирање не е од алтруизам, туку едноставно сака да си се стекнат со профит. Малите средни предпријатија и исто така и големите ланци трговски, меѓутоа секаде се среќава она што веќе на почетокот го кажав, да не се правилно истакнати цените на производите. А со новиот закон за заштита на потрошувачи се укажува на тоа како се истакнуваат цените и како се истакнува распродажбата на одредени производи, како се истакнува акцијата, односно акцијската продажба или пак промоцијата и сезонското намалување кое може да биде 2 пати годишно. Распродажбата само во одредени случаи е дозволена и точно се наведени кои случаи, така да ние сега и не гледаме многу распродажба. Она што се случува, она што го прават е, како што кажавте вие, во одредени сегменти, нели, каде што се забележува таа манипулација со цените, меѓутоа и пошироко во сите други области каде што имаме и услужна дејност. И голем дел од граѓаните, барајки поевтин производ, многу често не го забележуваат и квалитетот на истите, па велат дека трговците актуелнава ситуација ја користат за да манипулираат и со роковите и квалитетот на производите. Да, вообичаено тие, нели, манипулираат со цените, манипулираат со рокот, со квалитетот на производите. Се разбира дека многу често ќе најдат граѓаните за некоја лепенка врз цената или некоја лепенка врз она што треба да го прочитаме како нутритивни состојки на производот, каде што се наброени, нели, сите содржини и не дај Боже да е некој алергичен на нешто, нема да прочита. Значи, она што е исто така се одразува и кај онлайн продажбата на прехранбени производи, зборувам, некако мислам дека државниот Агенцијата за храна и ветеринарство и инспекторатот за храна дека веќе реагираше на такви состојби. Ние кога купуваме храна онлайн, исто сакаме да биде означена. Односно, се што е нутритивната состојка и етикета на храната офлайн, која се продава во маркетите, продавниците која ние одиме, да биде истакната и за луѓето кои купуваат онлайн. Онлайн купувањето, особено на храна, е добродојдено,
Ние многу го почитуваме и сакаме тоа се повеќе да се развива заради тоа што им представува на луѓето олеснување во секојдневниот живот, нели? Од 2.500 до 3.000 предмети годишно имате. Оно што ме интересира е како постапува организацијата на потрошувачи по пријава и со кои се надлежни институции имате соработка? Видете, нашите пријави обично доаѓаат, поплаки, жалби од потрошувачи по телефон. Ние ги систематизираме во еден систем во кој што го имаме и за онлайн поплаки, и за офлайн, односно кога ќе ни се јават на телефон, што најмногу сакаат граѓаните, се уште, најголем е бројот, ги систематизираме. И оние кои што навистина може да го решат проблемот со трговецот, со оглед на тоа дека сега во Законот за заштита на потрошувачите имаат можност за потрошувачки приговор да поднесат. И тој потрошувачки приговор мора да биде одговорен во рок од 15 дена, значи мора, не може ни треба, ни ќе биде, туку мора да биде одговорен, а трговците треба да водат евиденцијска книга на вакви приговори. И тие треба да, доколку дојде државен пазарен инспекторат, тие, а потрошувачот се жали таму, тие треба да ја покажат таа книга дека го завеле приговорот. Затоа ние ги усмеруваме со оглед на тоа дека има многу голем број на инспекцијски органи. Не се најголем, меѓутоа има разноразни предмети од Агенција за храна до Агенција за електронски комуникации до сигурно најважен државниот пазарен инспекторат, државниот санитарен здравствен инспекторат, многу закони со кои што се уредуваат овие области и му кажуваме често, многу често сега се јавуваат што да направат. Да ги посоветуваме. А инаку управната моќ ја има, еден од нив ќе издвојам, државниот пазарен инспекторат во најголем дел во спроведување на законот и она што неколку пати го спомнавте како нечесна пазарна пракса. Мислам, тоа може да се однесува и на цените, и на начинот на продажба на производот, најмногу на рекламирањето, маркетингот, значи, она што е да се привлече потрошувачот со разноразни тврдења, чинења, нечинења, значи намерно, ненамерно, тоа е таа нечесна трговска пракса, која што многу ми е драго што представуваше оваа директива, една од најважните директиви на Европска унија, се транспонираше уште многу одамна кај нас, меѓутоа сега некако во последно време многу и се посветува внимание. Инаку ја е транспонирана во Законот за заштита на потрошувачи. Денешниот ден е меѓународен ден за заштита на потрошувачите. Споменавте, ни се јавуваат се повеќе и се почесто. Тоа значи дека ние потрошувачите се повеќе ги знаеме своите права и бараме да ги чуваме и браниме истите? Јас мислам дека тоа е така, заради тоа што знаете кога ние почнавме немаше толку активно со страна на инспекторатите. Сега инспекторатите отворија слободни линии, значи еве и во Агенција за храна има, во другите инспекторати, значи постапуваат колку што можат. Ние како организација повеќе бараме од самиот трговец да се го реши предметот, особено сега и со потрошувачкиот приговор. И му кажуваме како треба да изгледа приговорот, што треба да содржи, два примерока да однесат и така натаму сето тоа што треба. Ние управна моќ немаме. Не можеме да отидеме и да казниме, да изречеме управна мерка, санкција, односно глоба и така натаму. Сакам малку да продискутираме и за онлайн пазарењето. Се почесто е, ние граѓаните имам впечаток дека се повеќе сме едуцирани, но сепак има голем број на оние кои што се злоупотребени во интернет просторот и пазарењето. Какво е вашето искуство? Видете, интернет просторот е многу важен за сите нас како потрошувачи. Ние најчесто можеме, ако сакаме да компарираме цени, најчесто можеме и на интернет да отидеме. Сите продавници кои што имаат, нели, трговски маркети и слично имаат и онлайн продавница. Таму ќе ги скомпарираме и ќе видиме кај да поидеме за да купиме. Значи, голема помош е таа алатка за граѓаните. Меѓутоа, исто така имаме и нелојална конкуренција тука, односно, нелојална конкуренција има, да, што не ги означуваат целосно производите и така натаму, меѓутоа имаме и, значи, пазар кој што не е регулиран, тоа е продажбата на Facebook. И сега многу предмети кои што се купени на Facebook не им функционираат така. Тој што го отворил порталчето, се затворил, не се јавува веќе, телефонот не функционира, граѓанинот не може ништо да направи, парите ги потрошил. Тие пари можел да ги усмери на нешто по-добро, по-сигурно и да знае дека може, има право да го врати, да отиде, да го однесе. Не зборувам за онлайн продажбата која што е регуларна, која што каде што имаме, нели, регистриран субјект. Трговец. И ево од почетокот на целата оваа економска и енергетска криза бараме некако начини како да заштедиме, меѓу другото и електрична енергија, па се става фокусот и на обновливите извори на енергија, што е попрактично, што е поекономично. Тука и вие имате главен збор, барем изминатиот период со целата кампања која што ја правите за купување на инвертери. Она што ме интересира е како информација за нашите
нашите гледачи? Која е целта, кој е бенефитот, како граѓаните може да ја искористат оваа можност? Да, ние ја објаснуваме на самата платформа, нели што е тоа колективно купување. Во оваа приказна сме во ClearX, приказната фактички, тоа е проект на Европската Унија, на Horizon 2020. Ние сме веќе со повеќе организации на потрошувачи од повеќе земји членки, а исто така и со БЕУ, која што е Европската организација на потрошувачи, каде што сме исто така членка, и ICRT, тоа е Институт за компаративно тестирање на потрошувачки производи. Тука се тестираа во овој изминатиот период инвертер климите и оние кои што беа земени предвид за тестирање, се разбира, не можат сите да се тестираат, едноставно добија и одредени резултати. Ние таа листа ја објавивме. Исто така сега почнуваме со колективното купување, каде што сакаме да ја намалиме цената на вообичаената цена за најмалку 10% и да понудиме добри и многу добри инвертер клими кои што имаат добри резултати, значи на тестирањето, оние кои што имаат резултат на 60. Сакавме да покажеме дека на тој начин луѓето можат да заштедат, словенците викаат и до 200 евра месечно, годишно, меѓутоа на добра клима, на солидна клима. Знаеме колку е битна енергијата, знаеме колку ни е битно онаму каде што живееме да не трошиме дрва за грејење, гасот го немаме, значи ни останува како една можност да се грееме, да речеме, и да ладиме со инвертер клими, и сметам дека оваа наша кампања ќе придонесе, ако ништо друго, и за поголема едукација што значат овие инвертер клими и како делуваат на самата заштеда на сметките на струја и слично. Може стварно ги повикувам да се пријават на колективно купување МК, да се регистрираат, зошто да не добијат понуда. Понудата е необврзувачка, значи едноставно ќе се регистрираат, ќе прочитат за што се работи и ќе добијат необврзувачка понуда. Регистрирањето не се наплаќа, може да го направат тоа. Па има интерес негде колку се качува бројот секојдневно, ние го гледаме, има над 5000 кликови, а имаме некои 500, скоро 500, 450 така, регистрирани. Би ги повикала гледачите да се регистрираат и да го погледнат сајтот. Фокусот на денешниот разговор на големо го ставивме на тоа дека треба да се едуцираме како потрошувачи. Од друга страна, треба да знаеме дека има кој да ги штити нашите права, но еве никако за крај на разговорот, на што треба да бидеме внимателни во моментот пред да го отвориме паричникот? Многу треба повеќе, и така и прават луѓето, особено постарите, само одат во продавници, гледат каде е поевтино, каде не е. Особено треба да размислиме дали тој производ ни е потребен, дали таа гардероба сега ни е потребна, дали нешто може би имаме во плакарите на крај крајва и да се заштити и планетата Земја, што би рекло тие наши фрлања на гардероба, храната исто така, да прегледаме фрижидерот, може да се уште нешто има да се спреми, да се направи, значи да бидеме некои кои стварно сакаат да го искористат она добро што го имаат. Не заради само заштеда на парите, туку заштеда и на околината. За да можеме никако да сумираме дали кризите кои што ни се случија изминативе години повеќе ги мотивираат трговците да ги злоупотребуваат потрошувачите. Не знам тоа. Да наоѓаат алатки како? Да наоѓаат алатки секако, особено оние кои што не сакаат трајно да останат на пазарот, тие наоѓаат разни алатки за измами, за све. Другите трговци, имаме честни трговци кои што сакаат да си останат на пазарот, си имаат муштери и сакаат да си бидат добри со муштериите, односно со потрошувачот, како би рекле. И тие навистина ги гледате секојдневно, тие остануваат. За жал, некогаш заради нелојалната конкуренција и тие пропаѓаат. Затоа е битно ние тоа да го разликуваме. Ние можеме да помогнеме честните трговци да останат на пазарот. И тоа е наша улога. Фер конкуренција и кон потрошувачите, исто така почит на нивните права. Благодарам за гостувањето во утринската програма и анализата. Ви благодарам многу.